Па денешното рочиште беше одложено поради болест, отворено боледување на обвинетиот Горан Груевски. Меѓутоа, ние како јавно обвинителство, тоа го истакнавме и во судница, дека од досегашното однесување на, конкретно и на обвинетиот Горан Груевски и на останати осомничени, обвинети, сведоци во Управата за безбедност и контраразузнавање, а имајќи ги предвид и сознанијата дека и после отвореното боледување бил присутен во кругот на МВР, го известивме судот дека ќе побараме проверка на болеста на обвинетиот Горан Груевски и неговата оправдана спреченост за присуство на денешното рочиште. Што правел во МВР во тој период, имате сознание? Не би сакал тоа да го коментирам. Би кажал дека само имаме такви сознанија. Може ли накусо околу решенијата за декласификација? Колку се прифатени од барањата, колку се одбиени и како, што ќе значи тоа во постапката? Дали ќе можете доказите кои што ги имате да ги употребите? Да, од страна на Министерот за внатрешни работи извршена е декласификација на поголем број од доказите кои што беа доставени од страна на ова јавно обвинителство. Се извинувам. Меѓутоа, не е извршена декласификација само на деловодниците во кои што се запишани и евидентирани тие докази кои што содржат класифицирани информации. Меѓутоа, сметам дека и од произнесувањето на судијата дека тоа нема да биде пречка за отпочнување на главната расправа.